идеята на явното заседание на пленумот беше да се со јавно станова заседавање да се разбира сите сами со разни комплоти и разни вонаводни структури и не знам што и разни планови за цело ова. И буквално се отворено и јавно да се дискутира и да се разговара и со тоа дискутирате како што правиме, што планираме и правиме јавно.